6 декември е последниот ден за поднесување документи од конкурсот за доделување 30 стипендии на редовни студенти за 2018-2019 година. Стипендиите годинава се распоредени во четири категории. Ќе се доделат најмногу пет за студенти од ромска етничка заедница, 10 за студенти од социјално загрозени семејства, пет стипендии за студенти запишани на факултети за медицински науки, а останатите 10 се наменети за студенти кои постигнале висок успех во студирањето. Доколку на јавниот конкурс не се пријават студенти од ромската етничка заедница и од факултети за медицински науки или пак нивните пријави се оценат како неприфатливи, бројот на стипендии распределен за овие категории може да се намени на студенти од социјално загрозени семејства кои ги исполнуваат условите според редоследот на ранг листата. Во условите кои треба да ги исполнуваат студентите се и да не повторувале година во текот на студирањето и да не се корисници на стипендија или кредит од други институции или компании. Оваа година е зголемен и бројот на износот на стипендиите, кој по студент изнесува 3000 денари месечно и се доделува 10 месеци во текот на студиската година. Условите, критериумите, начинот, рокот и местото за поднесување на документите се опишани во целосна објава на веб страницата на Општина Кочани.